Струмица беше и остана спортски град, но во овој наш спортски град деновиве се докажа дека одбојката е спорт број еден. Најзаслужни за тоа беа одбојкарите од одбојкарскиот клуб на Струмица, кои што го освоија најпрво Купот на Македонија, а потоа сосема заслужено ја освоија и шампионската титула. Ако се земе во предвид дека ова е пети пат како ја освојуваат шампионската титула и по четврти пат го освојуваат Купот на Македонија, со задоволство можеме да констатираме дека Струмица доминира во македонската одбојка. За тоа сме горди и како општина, сигурно и сите граѓани на општина Струмица се гордеат со успесите на одбојкарскиот клуб Струмица. Денеска на овој прием јас им честитав на одбојкарите од ОК Струмица, секако со надеж и со искрена желба и намера дека и понатаму ќе ги постигнуваат тие успеси. Мораме да кажеме дека општина Струмица финансиски го поддржува одбојкарскиот клуб Струмица, како и сите други спортски клубови кои што екзистираат во нашата општина. Она што би сакал да им порачам и на другите спортски клубови, да ги пратат успесите на одбојкарите од ОК Струмица и да ги закитуваат своите клубови со многобројни трофеи. Ви благодарам. Еве, од името на играчите и на сите луѓе во одбојкарскиот клуб Струмица, да се благодарам на приемот на градоначалникот за сите овие поддршки кои што ние дадов не само од финансиски аспект, него и од морален. Така да ние од ОК Струмица обеќаме дека во иднина не само да освоиме овие титули, него ќе ја пријавиме екипата и за, може во некои од европските тим купови, а плюс тоа за неколку недели играме финали на младинското првенство, финали на кадетското и верувам дека ќе донесеме уште две титули на овој град.